Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Тротоарите од двете страни на улицата Лески во населба Баби во Штип ќе се уредат со павер елементи. Активностите треба да завршат деновиве, со што се работи на зголемување на безбедноста на пешаците, пред се на децата. Со транспаренти за чиста животна средина и пораки кои ги поделија на случајни минувачи, учениците од основните училишта во Штип спроведоа акција за подигање на свеста кај граѓаните. Штипјани согласни, свеста не работи, треба да се казнува. Околу 800 пациенти се на листата за операција на очи. Така наречените операции за перде на очи почнаа да се прават пред една недела и месечно се прават околу 110 операции. Кочани подготвено ја започнува манифестацијата Денови на кочанскиот ориз. Промовирани неколку книги досега, а гостите од државата и странство ќе уживаат во низата настани подготвени за наредните три дена. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.